Во екот на сезоната на наводнување, МЕПСО ги предупредува земјоделците да бидат особено внимателни додека ракуваат со опремата, затоа што водата и цевките се проводници на електрична енергија. Од тие причини системите за наводнување не смеат да ги поставуваат по трасите на далеководите за пренос на електрична енергија. Со тоа го изложуваат на голем ризик собствениот живот, но и животите на сите луѓе кои што се ноѓаат во нивна близина. Воедно, со тоа може да ја отежнат и работата на електропреносниот систем, односно да ја нарушат доверливоста и стабилноста во снабдувањето со електрична енергија. Системите за распрскување да бидат поставени подалеку од столбовите и да внимаваат на правецот на ветерот. Заради тоа што допирот на водата со проводниците може да го исклучи далеководот и во најмала рака да направи оптоварување на електропреносниот систем и со тоа да го зголеми ризикот од стабилно и доверливо снабдување. Земјоделците треба да внимаваат и кога поминуваат по трасата со робусна земјоделска механизација, комбајни и трактори, зашто се изложуваат на ризик од струен удар.